Имате човек кој знае да работи, да дадеме поддршка на сегашниот и иден градоначалник на општина Македонска Каменица Дарко Митевски, порача лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски на жителите на Македонска Каменица. Дарко во последните години направи многу проекти за кои што вие сте свесни. Дали е тоа овој дом за култура, дали улиците и во урбаните и особено во руралните места, дали пазарот, дали сите оние проекти кои што ги кажа, кои што ги направи, навистина ја исполни програмата целосно, 100%, а и многу повеќе од тоа. Вклучувајќи го и домот на фудбалот и сите оние проекти кои што на ваша радост и на наша, се разбира, се завршија за Каменица и Каменица доби одличен градоначалник. Пред граѓаните на оваа рударска општина тој најави нови инвестиции за развој на општината, а во интерес на граѓаните. Нудиме концепт во кој нема да има неасфалтирана и неосветлена улица и каде ќе има парк во секој маало. Ќе се изградат нови градски и локални улици и реконструкции на постоечките улици. Ќе се изгради и пречистителна станица на река Каменичка при нејзиното влевање во Калиманско езеро. Ќе се изградат нови водоснабдителни системи во руралните средини, во Моштица и Моштица 1, Косевица, Тодоровци и Луховица. Ќе се реконструира училиштето Свети Кирил и Методи. Ќе се отвори нова детска градинка. Претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски, меѓу другото, пред жителите на Македонска Каменица потенцираше дека во последниве пет месеци централната власт предводена од СДСМ не направила ништо за општината, за разлика од ВМРО-ДПМНЕ, која изминативе 10 години ја зголемила вработеноста за 120%. Тој вети проекти за бесплатен оброк за учениците од прво до пето одделение, градежно земјиште по 1 евро за метар квадратен за младите брачни парови, намалени трошоци за комунали и отпишување на комуналните долгови за социјално загрозените семејства.